Вкупниот инсталиран капацитет на електроцентрали во РСМ во 22 година изнесува 2266 мегавати, што е за 144 мегавати повеќе од 21 година. Пред се должи на изградба на нови фотонапонски електрани. Онлив најголем производител на електрична енергија во нашата држава е АДСМ со вкупен инсталиран капацитет од 1457 мегавати. Со сите овие факти, за жал на сите промотори на шпекулации во јавноста, особено на политичките опоненти, докажавме дека АДСМ заедно со силна подршка на владата на РСМ добро изменаџира кризата и успеавме да немаме ниту еден ден рестрикции на електрична и топлинска енергија, за разлика од регионот, и да ја држиме стабилна цената на домаќинствата. Имаме отскриен јаглен во Подинска јагленова серија во рек Битола над 1,5 милион тон. Резервоарите за мазут во рек Битола и рек Осломе се полни. ТЕЦ Неготино е во ремонтни активности. Искуство со менаџирање на енергетска криза имаме. Грејната сезона може да почне утре, ама бидејќи ќе почне на есен, летото ќе го искористиме за да ги подготвиме капацитетите на АДСМ за уште посигурна работа на блоковите во грејната сезона. И благодарам на вниманието. Благодарам, Киже. Еден проект кој што исто прави разлика е топлификацијата на градот Скопје. Како жител, роден во главниот град, корисник на топлинската енергија, јас и вие кои што сте од Скопје правите разлика. Во што е таа разлика? 1999 доаѓа до приватизација на топлификација Скопје. Дел од постројките заминуваат кај приватник, кој што потоа менува собственоста во 2012 се до минатата зима, кога приватните компании не сака да ја вршат таа дејност, бидејќи беше енергетска криза. Подметнувањето на Елем грб за да се справи со тоа вроди со плод. Цената на парното грејење во Скопје беше 18%. Денеска е 5. Денеска е 5. Д9. Да. Да, на Д9 мислев. Тоа се случи во 2018. Значи, уште една работа која што прави разлика. Грејната сезона се заврши успешно. Немаше прекини во снабдувањето со топлинска енергија. Во системот кој го оперираме, кој го работиме на подрачјето на град Скопје, има приклучени околу 66.500 домаќинства и институции со вкупна ангажирана моќ од 523 мегавати. И во текот на оваа грејна сезона што измена се испорача негде околу 470 гигават часа топлинска енергија. Дали се зголемува бројот на корисници на топлинска енергија? Затоа што во минатото од 2008 имаме перманентно исклучување. Евиденцијата која што имаме во текот на последнава грејна сезона евидентирани се околу 100 исклучувања од системот за централно грејење во градот, додека имаме околу 1200 ново приклучени корисници. Ти благодарам, Гоце. Тоа е добар параметар кој што треба да го следите и заради други ефекти кои што го има централното грејење на Скопје, тоа е намалувањето на загадувањето на воздухот. Јас на вистина му се заблагодарувам на премиерот за големата поддршка во оваа насока, за континуираниот ангажман. На вистина беше многу тензичен, проблематичен, турбулентен период што заедно го изодивме и се надевам дека и во иднина ќе направиме уште поголеми добри проекти. Конкретно што направивме? Ние изградивме околу 270 километри во изминатиот период од преносниот систем во државата, а како што спомна и премиерот, многу брзо ќе биде пуштен во употреба целава делница до Битола, бидејќи градбата е завршена, сме во фаза на испитување. Многу брзо ќе заврши другиот крак до Тетово и Гостивар. Многу брзо ќе бидат пуштени во употреба околу 270 километри и многу брзо ќе биде склучен договорот за јавно-приватно партнерство за дистрибуција и многу добра вест е дека
Некои од операториве што се во таа фаза на евалуација веќе нудат над 800 милиони евра инвестиции во развојот на дистрибутивната мрежа во државата и тоа во наредните 4 години ќе биде огромен и многу брз, огромна изградба и брза изградба на целата дистрибутивна мрежа во 40 општини во државата одеднаш. Знаеме за тековите на енергија, како беа и како се одвиваше трговијата до тие години, за да со промената на Законот за енергетика го имплементираме третиот европски пакет и сите оние подзаконски акти со кои станавме шампиони во регионот и бевме првата земја од Западен Балкан која успеа да го прилагоди своето законодавство. Денеска можам да кажам дека четврти ден успешно тргуваме, водиме битка да донесеме големи количини на електрична енергија да се тргуваат на нашата берза. Изненадувачки има многу енергија понудена на берзата. Пред 2 дена и во еден настап во медиумите истакнав дека пред 2 дена имавме понуда од 3500 мегават часови. Значи тоа е факт дека енергија има. Дека стравот од немање енергија кој беше поставен пред половина година кога започнуваше енергетската криза е надминат. Енергија има, сега ги охрабруваме сите оние кои купуваат енергија на отворениот пазар на големо да почнат да ја купуваат енергијата. Овој процес добро се одвива, берзата функционира, она што беше најважно за мене беше целиот систем да профункционира. Системот функционира безпрекорно. Имаме пуштено во работа над 200 мегават инсталирана моќност од фотоволтаици. Овие фотоволтаици допринесуваат да добиваме и ефтина струја во одредени сати.